Претседателот на владата Зоран Заев заедно со министерот за финансии Фатмир Бесими во рамките на работната посета на Луксембург денеска оствари средба со премиерот на оваа земја Бетел. На средбата премиерот Заев истакнал дека Луксембург е близок партнер на нашата земја и значаен глас во Европската комисија за тоа нашата земја да започне преговори за членството во Европската унија. Заев како принципиелен го оценил ставот на Луксембург во врска со бугарското вето како прашање за кое не може да се разговара, бидејќи идентитетските прашања произлегуваат од правото на самоопределување. Премиерот Бетел на средбата, пак како што известуваат од владата, истакнал дека после сите храбри одлуки што ги донеле премиерот Заев и нашата земја, го заслужуваме своето место во Европската унија и го поканил премиерот Заев останатиот дел од темите од интерес за двете земји, како што биле поттикнување на вкупната економска соработка помеѓу двете земји, како и можностите за директни странски инвестиции на компании од Луксембург во Северна Македонија, да бидат разговарани за време на прошетката низ градот.